Награде за нашег пријателја кој долази из Македоније, кој е такође проглашен за менаџера Европе у Сарајеву. Са нама је данас Стевче Јакимовски, градоначелник општине Карпош, Скопје. Добродошли. Значи, успешното и посветеното работење во 2012 година резултираше со златна плакета која ја додели Регионалната стопанска комора на Ниш. Па, очигледно дека работата и резултатите на Карпош ги препознаваат и надвор од Република Македонија, покрај признанијата што ги добиваме од граѓаните на општина Карпош, така и еве од земјите во соседството. Посебно ми е драго што оваа награда ја примаме заедно со многу стопанственици на јужниот регион во Србија, како и актуелниот министер за економија и за финансии, господинот Млаџан Динкиќ. Ова само потврдува дека Карпош е на прав пат, дека резултатите кои што ги постигнувавме и проектите кои што ги работевме се вистински и дека добриот глас надалеку се шири, но во исто време ова е наша обврска да продолжиме и понатака да нудиме нови решенија, нови проекти за Карпош, за да приматот најдобра општина и натаму го задржи и во наредната деценија. Балкански, европски, светски признанија. Многу признанија во оваа 2012 година. Претпоставувам дека предизвик за уште поуспешно и попосветено работење. Секако, признанијата не обврзуваат да бидеме уште попосветени на работата, да уште повеќе се ставиме во служба на граѓаните, понудиме уште подобри, посоодветни проекти и уште повеќе време да се посвети токму на активностите кои што ни престојат, но во исто време тоа е поттик и до сите вработени во локалната самоуправа, значи до целата администрација, да уште повеќе се посвети на својата работа, затоа што и граѓаните, но и оние што не гледаат, што не обсервираат надвор од општината Карпош, исто така квалитетната работа, добрата услуга на граѓаните и резултатите знаат да ги препознаат.